услови за донесување на закон само по себе не значи многу, особено доколку истиот нема некакви значајни финансиски импликации или значи промена целосна системска во државата. За да се овозможат геј бракови потребни се неколку амандмани на законот за семејство, нели Министерството за труд и социјална политика како надлежен орган да ги предложи или некој пратеник истите да поминат на влада или директно во собрание и пратениците да ги изгласаат или да не ги изгласаат. Доколку прашањето се однесува на тоа што би се случило доколку утре например некој пратеник поднесе амандмани за закон на семејство со кој што ќе се овозможат геј бракови, мислам дека ни дневниот ред не би поминал во собранието со ваков предлог, со ваква точка. Инаку кога зборуваме за основните човекови права и начала како што еднаквоста на граѓаните, забраната за дискриминација, не треба да се водиме од јавното мислење, туку треба да се водиме од овие начала. Треба да се водиме од позитивното право на Република Македонија, а институциите и медиумите треба да работат на промена на мислењето на граѓаните преку информирање на јавност. Особено поради фактот што повеќе права за една група не значат помалку права за друга група. Доколку хипотетички се дозволат геј бракови во Република Македонија, нема да се забранат стрейт бракови, така што освен основен демократски принцип е кога се уредува некое прашање високо да се цени мислењето на заедницата која што е најзасегната, истото да се уреди согласно барањата и потребите на самата ЛГБТ заедница. Па така кога збориме за геј бракови треба да прашаме ЛГБТ заедницата што сака и кое е најдоброто решение, а не што сакаат и што мислат стрейт луѓето.